Монографијата посветена на Анче Бојаджиева Герасимовска со наслов «Драга учителке» на авторката Сонја Андонов ќе доживе официјална промоција на 21 јуни во музичкото училиште Тодор Скаловски Тетоец во Тетово во 18 часот. Освен за животот и педагошката дејност на Анче, две поглавја се посветени на два лика од незиното потесно семејство, а истовремено преку книгата може да се следи музичкиот живот на Тетово во 20-тиот век. Првиот дел на монографијата е посветен на Глигор Бојаджиев, таткото на Анче Бојаджиева, неминовно беше да биде представен и тој лик, бидејќи живеел и делувал во првата половина на 20-тиот век. Глигор Бојаджиев инаку по занимање бил бербер, меѓутоа верувам дека од неговиот дучан извегле повеќе ученици кои научиле нешто повеќе за музиката, отколку што го научиле берберскиот занет, бидејќи тој бил еден од музички најписмените во градот и држал бесплатни часови на оние кои сакале да научат нешто повеќе за музиката. Анче Герасимовска е родена во Тетово, меѓутоа пред почетокот на Втората светска војна со семејството заминува во Скопје, каде го завршува средното музичко училиште. Сега во тој период да заврши средно музичко училиште било доволен степен за да може да се вработиш во музичките училишта во Македонија, кои тогаш ете почнуваат да се отвараат во низ републиката. Меѓутоа Анче заминува во Белград, каде завршува студии и повраќањето од Белград се вработува краток период во Скопје, а потоа во Тетово, каде што го минува целиот работен век. Третиот дел на монографијата е посветен на спомени и сеќавања на нејзините ученици, бидејќи сметав дека најдобро и најубаво може да ја опишат Анче токму нејзините ученици. И тоа беше највозбудливиот момент кога ја пишував оваа монографија. И со тоа само се потврдија зборовите, оние кои јас ги имав напишано. Монографијата «Драга учителке» е проект од национален интерес во културата за 2020 година на Министерството за култура.